Почитувани граѓани, овие избори не смеат да бидат натпревар на лаги и нереални ветувања. Но кампањата на ДПМНЕ започна токму така. Со вистински отчет, ветивме, но не остваривме. Господа од ДПМНЕ, сочувствуваме со вашата загуба на помнењето. Затоа се чувствуваме должни да ве потсетиме. Браната на Маркова река ја изгради владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и ви ја остави во наследство. Единствено што требаше да направите беше да го спроведете системот за наводнување. Но од 2006 година па до денес останавте само на вашите излитени ветувања. Имавте 5 години да го завршите капиталниот проект, иако сѐ што беше капитално, реално веќе беше реализирано. Господа преродбеници, како планирате да го смотате народот дека 5 години ви беа малку за да изградите една едноставна цевоводна мрежа? Зарем се надевате дека времето од 3 години, што сега си го дадовте, ќе ви биде доволно за да изградите мрежа за наводнување на Куклиш и Свидовица, која опфаќа 400 хектари земјиште? Ајде прво размислете и пред да скокнете, кажете оп. Ние изградивме брана за 2 години, а на ВМРО-ДПМНЕ ќе им требаат 8 години за да ги наредат цевките. Е, ако така остварувате, далеку ќе дотуркате. Не фрлајте ни пред нос нешто за кое граѓаните многу добро го знаат, дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ви ја направи браната. Епа, преродбеници, доста реформиравте и реализиравте. Македонија бара промени. Бара влада која ќе ги ослободи граѓаните, ќе реализира растечка економија и ќе не врати на патот кој води до успешна и просперитетна држава. Ние не се китиме со пишани страници и реклами. Ние се гордееме со нашите дела, за кои најголем доказ е и вашето јавно признание за успешноста на нашиот градоначалник Зоран Заев.